Евроамбасадорот Дейвид Гир денеска во Гевгелија заедно со министерот за животна средина Насер Нуредини и градоначалникот на општината официјално ја ставија во функција мониторинг станицата финансирана од Европската унија, која се доставува преку проектот за прекогранична соработка, развој и имплементација на здравствениот индекс за прекогранично загадување на воздухот. Ова е прва општинска посета на амбасадорот Гир од почетокот на неговиот мандат. Part of the inauguration of this air monitoring. Мерна станица е направена се со цел да обезбеди чист воздух за граѓаните во вашата општина, меѓутоа и широм земјата. Ми претставува задоволство што ние како Европска унија сме ја поддржале оваа иницијатива и ме прави посебно среќен што оваа мерна станица или овој проект е дел или проект во рамките на прекограничната соработка со Република Грција, тоа е соработката помеѓу Република Грција и Република Северна Македонија и навистина со нетрпение очекувам овој проект да се инаугурира. Поцков се надева дека со истата ќе се води поголема евиденција, но и ќе биде показател за идните дејствија кои би се превземале за справување со загадениот воздух. Нашиот концепт за модерна, зелена и европска Гевгелија се потврдува, е препознаен и сега со пуштање во употреба на ова мерна станица, заокружуваме уште една алка во кариката која недостасуваше. Преку инструментот за предпристапна помош, Европската унија обезбедува постојана поддршка за имплементација на директивите на Европската унија за квалитет на воздухот. 12 милиони евра се планирани за повеќе активности во 2021-та, што дополнително ќе помогнат на земјава да обезбедат почист воздух за своите граѓани.